Со вечерна богослужба наспроти празникот и со света златоустова литургија во Зрновци беше одбележан големиот христијански празник, посветен на светиот Димитриј Мироточив Солунски, кој што воедно е и храмова слава на истоимената црква и празник на општината Зрновци. На литургијата служија свештениците од Брегалничката епархија и надлежниот митрополит Иларион, кој меѓу другото ја преосвети црквата после нејзиното реновирање на подот, внатрешно и надворешно уредување, како и фреско живописување. Воедно, парохијскиот свештеник Лазар Коцев, кој долги години служи во црквата во Зрновци, беше произведен во протоиереј. Владиката Иларион, зборувајќи за светиот Димитриј, им го честиташе празникот на сите верници и рече дека примерот на свештеникот Коцев и градоначалникот на Зрновци, кои се залагаа за реновирање на црквата, треба да го следат и други свештеници и да поттикнуваат изградба и реновирање на православните храмови. Воедно благодарница му додели и на домаќинот на црквата Милан Заов, кој несебично секојдневно помага во неа. Но неговите свети мошти, неговото присуство, неговиот дух е присутен помеѓу сите народи во светот, не само помеѓу православните, туку и помеѓу сите луѓе кои што го бараат Бога, кои што го исповедуваат Бога, на сите им ја покажува милоста Божја и на сите им дава исцеление, укажувајќи и покажувајќи дека Христос Бог е вистински Бог и единствен. Бидејќи тој го исповеда Христа, тој посведочи за Христа, тој посведа доброволно за Христа и Христос Бог него го прослави и го прославува и ќе го прославува до свршетокот на светот. Од ова свето место би сакал на градоначалникот, на општината, на мештаните и на сите луѓе овде кои што живеат и кои што се присутни да им го честитам празникот, посветен на Свети Димитриј Мироточив, закрилникот и чуварот на ова населено место, на оваа општина, на сите оние кои што имаат домашна слава и кои што го носат името. Би сакал да се заблагодарам на нашиот отец Лазар, парохискиот свештеник, кој што во најубавите години од својот живот направи голем подвиг и го посвети своето време тука на овој храм, да се возобнови, да се преуреди, да се фрескоживописа и целосно да се реновира, не само храмот внатре, туку и целиот двор и сите пропратни објекти околу него, за слава на Бога. И градоначалникот Станков ги поздрави и им го честита празникот на сите верници. Денес во слава и чест на патронот на општина Зрновци, светиот великомаченик Димитрие, со се народна духовна радост го прославивме празникот, помогнати заедно со Македонска православна црква. Јас во оваа прилика сакам на сите граѓани да им го честитам патронот, да им посакам многу здравје и среќа во животот. По завршување на литургијата беше пресечен и славскиот колач и други погачи, а оние кои имаа куќна слава или го слават својот именден, подигаа панагии за здравје и бараа молитвено застапништво од светиот чудотворец Димитриј. Одбележувањето на празникот на општината продолжи со празнична трпеза, а чествувањето го збогатија и младите членови на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов со членовите од играорната група во Зрновци, кои се претставија со ора и песни пред присутните.